Мечката е заштитена. Тоа е исто ко кучината да ги тепаш по улица. Ти треба да водиш грижа за кучината, да ги вдомиш негде. Значи, ако си неспособен градоначалник или си неспособна влада, тогаш ќе оставиш кучината да трчат, па ќе касат луѓе, па ние ќе ги тепаме. Така не може. Значи, човекот е убиец на мечка, најверојатно, тоа органите нека се запрашат. Ние, мојот текст е многу едноставен, бараме од МВР и од јавното обвинителство одма подхитно да поведе постапка, да испита случајот и кривично да поднеси за него, бидејќи тоа е исто дел од ДПМНЕ и мислам дека во Демирхисар, не сум сигурен точно за него, дали е претседател на Огранок и така натаму, но независно е член и активист на ДПМНЕ. Е, сега, баш ние тоа го спомнуваме и само можам да кажам дека ние да сме на позиција тоа да го правиме, до сега ќе испитавме, ќе дознаевме точно што беше вистината, а мислам према она што зборуваме дека е отепал мечката, бидејќи е горд со пушката, тоа е мечка која што е огромна мечка и жалосно да гледаш и трофеј му е. Тоа треба да си нечовек да го направиш.